Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Sfidë serioze në Maqedoninë e Veriut vazhdon të mbetet reforma në sistemin e drejtësisë. Vëmendje ditët e fundit tërhoqi zgjedhja e prokurorëve në prokurorinë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, por edhe një vendim i gjykatës për disa pjesëmarrës të revolucionit Laraman. Por shtypja në opinion dhe reagimet ishin se a janë të përzgjedhur zyrtarët e duhur për të ushtruar drejtësinë ose dhe a e ndjejnë zyrtarët e drejtësisë përgjegjësinë dhe peshën e reagimeve në opinion. Mbase pyetje për profesionalizmin bëhen edhe për fushat e tjera, që në shoqërinë tonë gjithashtu janë problematike, por prokuroria, gjykata, sipas anketës të fundit të IRIT, bashkë me politikanët, kanë më pak besim tek qytetarët. Kjo në vetvete do të duhej të ishte shqetësim. Por a mund të jetë zgjedhje një intervenim nga jashtë apo diçka si institucioni që është krijuar nga Bashkimi Evropian, që quhet Prokuroria Publike Evropiane dhe e cila mbase do të mund të vi këtu dhe të zgjedh çështjet delikate. Një rast të tillë kishte në Bullgari, ku sipas kësaj prokurorie ose për shkak të kësaj prokurorie u ndaluan figura të larta politike, ish zyrtar të lartë politik. Për këtë dhe më shumë do të diskutojmë sot me të ftuarit. Të parën të cilën do ta prezantoj është Ina Xhugumanova nga Komiteti i Helsinkit për të drejtat e njerëzit. Gjithashtu dy kolegë të mi gazetar, Sashka Cvetkovska dhe Vasko Magleshov. Dobre do dojtë vo ova emisija. Pse ka ke zboruam në makedonski, ta kada može i debatata po direktno da ja napravime. Sakam da počnam so vas, Ina Xhugumanova, bidejki imafte prvična reakcija i nekako ostra reakcija za odlukata na sudot za nekoliko členovi na Neli za šarenata revolucija. Pa eve da ja čujem reakcijata i tuka vo programata. Така, ви благодарам на поканата. Да, Хелсинскиот комитет имаше остра реакција на оваа одлука на апелациониот суд, поради тоа што овие лица 6 години буквално се влечани судските лавиринти. Најпрво основниот суд ги имаше ослободено од вина, за потоа, односно најпрво основниот суд ги имаше ослободено од вина, потоа по жалба апелациониот суд го имаше вратено судењето на повторно одлучување, за потоа судот повторно да ги ослободи, за апелациониот суд после 6 години да донесе мериторна одлука со која што им изрекува алтернативна мерка условна осуда. Со оваа одлука судот буквално испраќа порака до граѓаните дека треба да останат безгласни и дека треба да молчат на корупцијата и на правдата. Односно, судот при одлучување воопшто го немал земено предвид фактот зашто се има сторено тоа дело. Односно, буквално овие луѓе се осудени поради тоа што биле активисти, односно поради нивниот активизам, да застанат против неправдата и корупцијата. И кога ќе споредиме, значи овие луѓе поради такво дело се осудени на условна осуда, а и други луѓе кои што се, например, сторители на сообраќајни несреќи во кои што има жртви или лица со тешки телесни повреди кои што имаат повреди по нивното здравје и живот долго време, исто така завршуваат со условна осуда. Така што... тука сакам уште едно појаснување за публиката. Значи, се работи за случај кој се влечеше 6 години, но сепак за нешто што ја допрува во сршта демократијата. Прашањето ми е дали судовите, според ваше искуство, вие повеќе години, вие сте правник, веќе повеќе од 3 години работите во Хелсинскиот комитет, дали судовите треба да ја земаат причината на можеби кога се прават дела кои еве прекршуваат некои закони, бидејќи мора да појасниме, се работи за време на протести, нели пред повеќе од 6 години кога се знаеше во каква состојба беше тогаш Северна Македонија. Така, апсолутно судот треба да го земе предвид мотивот кога носи одлуката, односно кога носи пресудата. Во конкретниот случај неправото тие кои што го сториле, мислам дека воопшто не може да се спореди со неправото што се случуваше во тоа време, односно со тоа што се они се спротивставија на тоа неправо што се случуваше и поради тоа беа санкционирани. Така што
искрено изразуваме огромно незадоволство на одлуката на апелационниот суд. Еве, двајцата колеги цело време имаат работа на некој начин и со судовите, повеќе е Васко, нели ги следи судските процеси. Што значи ова, Васко, за тебе? Еве, првично како реакција, како новинар и како граѓанин, кога имаме вакви ситуации што еве пред малце по-детално беа опишени. Да. Казната де факто не е алтернативната условна осуда за Здравко Савески и Владимир Куновски, тоа е тоа што тие 6 години биле влечкани по судови. 6 години судска голгота, да доаѓате на рочиште кои што се одложуваат, да имате обвинител кој што доставува вештачење неколку месеци по почетокот на главната расправа и така натаму, сето тоа оди во функција на тоа дека тие луѓе не тие и самите велат, ние бевме спремни и да не осудат со затворски казни, дотаму беа, да речам, подготвени да одат по перцепцијата која што тие ја виделе кај самите суди. Меѓутоа, нив, оно што најмногу им пречи, е тоа што во тој кривичен совет имаше тројца поротници. Тоа се обични граѓани кои што се избираат на оглас. Без гласот на тие поротници, без гласот на граѓаните, таа одлука немало да биде донесена. Така што Савески со право вели во интервјуто што денеска го објави Бирн дека нас не пресудија граѓаните, а ние протестиравме за граѓанското. Така што не се само и студиите во прашање, туку и граѓанската свест, чест, углед и интегритет кога станува збор за донесување на вакви одлуки. Инаку, за да биде иронијата, да речам, делото да го објасниме, може би да се зна, да знаат за што се работи, нели, за граѓаните, за тие што може би не знаат. Да, станува збор за оштетување на Народната канцеларија на председателот Иванов на протестите што се случија во април 2016 година, каде што според пресудата е направена штета од околу 8.500 евра и сега тие, доколку пресудата стане правосилна, треба фактички да ја платат. Меѓутоа, она што е интересно, јас ја читав второстепената ослободителна пресуда, во нито едно действие во пресудата нема наведено какви конкретни оштетувања направил Савески и Куновски. Има фотографии кои што тие тврдат дека во самата постапка не биле ниту гледани, ниту изведувани во таа смисла, и каде што се гледа дека Савески излегува од канцеларијата, пали слика. Ако тоа вели се смета за оштетување на инвентарот на председателот, тогаш што да говориме за нешто повеќе. Меѓутоа, она што би сакал да го потенцирам тука е следново. За истиот тој настан, односно за тоа оштетување на институции, имаме прекршочни, имаме кривични, имаме ослободување од обвинение, ако се сеќавате, за Павле Богоевски, постапката беше прекината, и имаме за одредени, да речам, граѓани, апсолутно нема никаква постапка. Тука го доведува во прашање, да речам, таа постојана дилема за селективна правда кај нас. Овој момент ке го потенцирав, но еве, бидејќи го спомна, еве и со Сашка сакам да го дискутираме. Имаме случај каде што одредени личности или се ослободени, или процедурите во судството биле различни, и сега имаме друга одлука. Ова дали значи дека ако си блиску до политиката, ќе се спасиш? Апсолутно. Апсолутно. Значи, како што спомена и колегата Васко, Павле Богоевски помина многу лесно. Затоа што тој во почетоците, кога се формираше новата власт, која не треба да заборавиме дека единствената причина поради која тие дојдоа на власт, беше токму тој изграден наратив дека одиме, се бориме со криминалот, па сите ги слушавме тие славни бомби, од кој добар дел и оние кои се однесуваа на така нареченото судско тефтерче, во него имаше, да не речам, значаен број на судии од апелација. Меѓутоа, судот секогаш ќе тежне да биде по-фин со оние кои имаат политичка мок и политичка подршка. Павле Богоевски ја имаше таа политичка подршка на почетоците и тој се избави. И нели не мора да се бориме на сите фронтови, Павле ќе биде спасен, но Владимир и Здравко ја немаа таа подршка. Не смееме да заборавиме дека тие беа на протести против аболицијата на тежок криминал, меѓу кои тежок финансиски криминал, направено од страна на претседателот Ѓорги Иванов, против злоупотреби. Дел се протестираше и против криминалното судство, и против криминалното обвинителство, но јас не гледам дека работите драматично се помериле. Од друга страна, оние против кои се протестираше, оние на чиј ентузијазам и енергија се возеше целата таа кампања на СДСМ и нивните коалициони партнери во тоа време, гледаме дека не им фали ништо.
се шетаат по разноразни хотели, по разноразни забави во градот. Не може никој да стигнеме ни да затвориме, ни да претвориме. И процесите се влечат толку долго време со намера да застанат. И, но од друга страна, судството е очигледно многу ефективно, кога треба да гони активисти. Каква е пораката кон граѓаните? И ова последно, и ќе дискутираме и други, може би ќе спомнеме и други судски случаи кои исто така траат со години. Но еве, пред почетокот на емисијата, кога разговаравме, значи, осудени се за 6 месеци условно, но може и самиот процес да застаре. И застаренување на дело е еден друг проблем, и тоа ќе го спомнеме, но најбитно е која порака се дава, или уште, ако го поставам прашањето по-различно, дали воопшто луѓето што работат во судскиот систем имаат можеби проблеми со разбирањето на тоа што е демократија и како функционира и што да се направи? Па не, ако сведочиме што се случува и какви оценки има судството веќе 30 години, ти очигледно имаат проблеми со правда и со демократија, не само со демократија, концептот на правда им е очигледно далечен. Јас искрено не знам што се прави во таа фамозна академија за суди и јавни обвинители, која што требаше да ги произведе оние нови кадри кои ќе дадат нова енергија, кои ќе бидат помодерни, попрогресивни и поправедни. Тоа е најважно, но гледаме дека таа е само уште една алатка во која што се штанцаат нови и нови кирки, синови, на истите луѓе. Мислам, ако го гледате дома концептот на правда, на вашиот виден родител судија, каква правда вие ќе споделувате? Еве, вас како новинар, повторно, па после и Ина Джугуманова ќе ја прашам, дали може би судството останува како последен неподполно реформиран елемент во општеството? Сега, ова прашање кога ќе се постави, секако тука има дел и политиката, тука има дел и другите елементи што го составуваат ова наше општество, но сепак, ако ја гледате последната анкета на ИРИ, заедно со политичарите и обвинителите и судството добиваат мала оценка за доверба. Не треба ли ова да е аларм за нив? Па еве да ве подсетам дека во 2017 година беше донесена стратегија за реформа во правосудството веднаш по промената на власта. Таа е на 60 страници, може и денеска да се најде. Сега да ја отворите стратегијата, ќе ги напишете истите работи, бидејќи важат истите проблеми што важале и тогаш. Сакам да речам, немаме една нормативна инфлација, донесуваме закони, правилници, постојано нешто се менува, се усогласува, се реформира. Во суштина, најголемата реформа е реформа на интегритетот, кое што поаѓа од самите луѓе, бидејќи тие ги прават промените, не ги прават ниту законите, ниту правилниците и така натаму. Впрочем, поранешниот премиер тврдеше дека судството е последната тврдина од заробената држава. Не знам како тоа денес изгледа кога ги гледа, да речеме, овие судски процеси кои што завршуваат како што сега завршуваат. Инаку да потсетам дека има уште еден активен процес за Шарен револуционер, тоа е за Мари Глен Демири, не знаеме како таму ќе заврши, меѓутоа можеме да насетиме ако ова е, да речеме, условно осуда, дека слична судбина би имало и во тој судски процес. Така што велам, во тој магепсан круг не мислам дека судството е последната тврдина, бидејќи имаме уште многу сегменти што не се реформирани. Тука е, да речеме, јавната администрација и образованието и здравството, меѓутоа судството е еден од клучните, бидејќи без него, бидејќи таму сте некако завршува сите постапки управни, на крајот на криштата, кривични, граѓански, трговски, ако сакате, сте таму и те треба да бидат бедемот кој што нема да дозволи никакво влијание од надвор, тука едноставно ќе се поведуваат само по принципот на законот и уставот. Ина Джугуманова, еве, од реакциите што ги гледа во јавноста, токму едно прашање што се поставуваше многу почесто од граѓаните беше како овие луѓе, значи суди, обвинители, целиот судски систем, кај нив не допира можеби колку што треба овој притисок од јавноста или овие реакции. Вие работите во организација кој често имате комуникација со овие луѓе. Мислиш ли дека може нешто да се направи, бидејќи, или дали они се грижат и за самиот имидж нивен кога луѓето не им веруваат? Вака, најпрво би кажала дека сосема се согласувам со Васко. Судот не е единствениот елемент кој што не е реформиран во нашето општество, ама е најважниот.
Значи, нас не ја джаба е ако обвинителството почне да работи, полицијата почне да работи како што треба, останатите институции од извршната власт, кога имаме неефикасно, нетранспарентно, нестручно и, не, и судството не ни е независно, бидејќи судството е тоа кое што ја дели правдата. Точно во 2017 се донесе стратегија која што е 5 годишна до 2022 година. Оваа година ќе треба да се прави нова стратегија во која што ни е ветен инклузивен процес, односно дека и граѓанскиот сектор ќе биде вклучен. Апсолутно истите работи би требало да се напишат и во новата стратегија. Новата стратегија не предвидува само реформи во судството како орган, туку предвидува нови закони кои што се на штета на граѓаните, кои што треба да се донесат или изменат, како граѓаните да имат поефикасен пристап до правда, како правосудството да биде потранспарентно и отчетно, како да се спроведуваат континуирано едукација и обуки за судиите и јавните обвинители, ама постојано тежнееме кон истото. Всушност, сршта на проблемот се луѓето, односно лицата кои што работат во овие институции, бидејќи институциите не се, како да кажам, згради како што ги прецепираат некои луѓе, тоа се всушност вработените лица кои што се таму. Многу често слушаме од јавноста дека за некои предмети многу имало притисок. Многу јавноста се дигала, многу граѓанскиот сектор тому, бил класен. Или фамозната реченица која не треба да се дискутираат судски одлуки, так. Или не треба да се еве дури и дебатира. Но како ќе научи општеството ако ова не се дискутира, така? Така, да. Важи тој став дека правосилна судска пресуда не се коментира, ама кога судот не само што правилно не го применил материјалното право, туку сторил и милион суштински повреди во постапката, и те како треба експертската јавност да коментира, и те како треба јавноста и граѓанскиот сектор да бидат гласни за некои предмети, поради тоа што сме поучени од претходно дека институциите ќе потфрлат. Така беше случајот со Палево Велес, каде што цела јавност е крена на ноза поради тоа што требаше да биде применен институтот нужна одбрана. Обвинителството ниту пред да почне главната расправа, ниту за време на главната расправа не се одлучи да го повлече обвинението, иако сите докази беа на страната на жртвата. Така беше случајот со јавна соба, кој што ета вториот случај се уште чекаме јавна обвинителска одлука. Така беше случајот со ромите во Битола, кои што беа претепани од страна на полициски службеници. Јас цврсто верувам дека за сите овие случаи, доколку ние не сме биле гласни, јавноста не била гласна и материјални докази не циркулирале ни социјалните медиуми, ниту обвинителството, ниту судството немале да се ја завршат работата како што треба, што е жално, поради тоа што ние се навигнавме дека мораме да правиме притисок за институциите да се ја вршат да, работата. Ако бидеме коректни од професионален аспект, тука ги немаме ни обвинителите, ни судиите, но ова во никој случај не значи дека не треба да дискутираме врз нивните одлуки. Пропозајте бе Мишко Пут, е кратка пауза и се враќаме. Доктор Риктеми, пас пак. Ја ми ректуја на програмет автуарет Ина Джугуманова, юристенка комитет и Елсингит по тедреда денјериот, Сашка Цветковска, Деваско Маглешов, тој дуј колект ми газетареве. Разговаравме за последната судска одлука, но сепак има многу проблеми. И, нели, може би ова е сага долга, нели, реформите во судството, но мора да се истакне уште еден дел што сите во јавноста ги спомнуваат и во контекст на овие случаи што ги спомнавме, нели што траат предолго, Сопот, Алмир, не знам и други случаи кои на некој начин и кога се носи одлука, јавноста не е среќна со одлуката, а од друга страна, Васко пред малце спомна за старени делови, како што се Траекторија, Титаник, огромни судски случај, од кои, нели, требаше и политиката, па и јавноста, па поготово политиката и тие што се занимава со корупција или што се дел од корупција, да се плашат. И сега пораката која е, ако протестираш за нешто лошо што се прави, ти може да се казниш, а ако направиш нешто лошо, делото може да се застари и ти да се спасиш. Да, пораката е
помалку или повеќе таква. Имаме една серија на случаи. Јас само би можел да замислам како изгледаат обичните судења кои што се без присуство на јавност, каде што обичен граѓани со некого се тужи и така натаму, или една фирма со друга фирма. Тука, да речам, јавноста нема некој посебен интерес, бидејќи не станува збор за носители на јавни функции. Меѓутоа, она што сакам да го кажам во делот на застарувањето на предметите, особено за високопрофилните случаи, да речем, еве што ги отвори специјалното јавно обвинителство, сум бил присутен, еве конкретно траекторија, вчера почна од почеток или веќе завчера, не знам дали е втор пат или трет пат, не се сеќавам. Сега малку и карикирам, меѓутоа сакам да речам дека веќе не ги ни броиме почнувањата одново, бидејќи се толку чести и толку многу во минатото, што просто ви се секојдневица. Не можете вие да го гоните поранешниот премиер и да го судите од 10 до 2, два пати во месецот. Со тоа ниво на судење, ќе го судите 15 години. Кога имате таков високопрофилиран случај, се закажуваат рочишта кои што траат интензивно и предметот завршува за 3, 5, 6 месеци, сакам да речам со нужно почитување на неговата одбрана и на одбраната на сите останати, тоа не значи дека треба да им бидат ускратени правата, секако. Меѓутоа, е недопусливо, недозволиво. Имаме предмети што траат по 5, по 7, по 8 години се враќат. Знаете дека уште се суди предметот изгрев? Изгрев. Тоа беше во, не знам, Сашка, нека ме поправи, меѓутоа мислам дека 15 години кога почнував да работам новинарство, тоа си беше веќе голем случај за кој се известуваше. Значи, уште се суди. Сега сме 2022 година. Случајот армиско оружје, мислам дека 15-та година веќе поред се суди. Тоа се предмети Маджар Телеком, тоа се предмети кои што уште се судат. И кога ќе отидете на судење, тоа е толку опуштена атмосфера, бидејќи се буквално и судот и адвокатите лабави, бидејќи знаат дека е едноставно тоа каде и да е ќе застари, ако не во прв степен, додека оди постапката во втор степен или понатаму, па ќе се врати од почеток, па може би тогаш ќе застари. Сакам да ви речам дека се оди во таа линија, така што ни треба едно системско ресетирање и мислам дека и самите суди мора да бидат малку проактивни, особено во високопрофилните случаи. Но дали случаи може да се направи ресет, еве, Сашка, бидејќи една од причините зошто ја правиме оваа емисија и реакциите за изборот на обвинителите, нели? И сепак јавноста вика, ако се истите тие што беа пред некое време, повторно ќе се случи, нели, повторање или може би неиспитување до крај на сите обвинувања. А ти со твојата работа, Сашка, често имаш такви ситуации каде што би требало да се покренат обвиненија. Да, значи, очигледно е дека не можеме да имаме доверба во луѓето кои што се сега, поголемиот дел од луѓето кои што во моментов се дел од судскиот систем, особено оние кои имаат клучни позиции таму и се долгогодишни судии. Јас не можеме да имаме во голема мера, искрена да бидам, доверба ниту во помладите генерации, бидејќи небројани се скандалите со Академијата за избор на судии во кои што не влегуваат најдобро рангираните, туку најдобро поврзаните. И тоа е еден магичен круг. Значи, судството е буквално како фамилијарна компанија. Еден обвинител доби негативни оцени, па после тие се корегира и после, нели, повторно се дел од обвинителството. Зборувам за гонење на корупција и криминал, нели? Да, конкретно за корупција и за криминал. Не знам како некој би се справувал со корупција и криминал, кога небројени јавни и докажани случаи сме виделе во медиумите во овие 10 години, ги слушнавме и со своји уши како се бираат на аудиоразговорите или така наречените бомби. Во основа, правосудниот систем во голема мера, со малку чесни исклучоци, кои затоа и не се дел од судиите или од обвинителите, еве како Ленчар Ристовски и некои други, тие за нив нема таму место. Тие се дел од една мала клика на луѓе, припадници на буквално на организираниот криминал и на подземјето, на политичките и на партиските елити, кои се поврзани со овие другиве, и тоа е едно заедничко друштво кое што постојано ги штити криминалците. Крупниот криминал. Не бадијала, Европскиот парламент не може да се надава дека делата против буџетот, против ЕУ, ќе оди и Бојко Борисов, кој самиот толку силно ја контролираше државата и подземјето, ќе оди и ќе се казни во неговото судство.
Затоа измислија друга канцеларија и Европски јавен обвинител. Да, ќе го дискутираме и овој момент, дали е време, да, дали е решение да дојде некој од страна да не да интервенира, но да, Васко, повели. Да, стакав само да се надоврзам на оно што го говореше Сашка. На самите членови на Советот на јавни обвинители им е непријатно, верувајте, кога бираат обвинители. Таква е атмосферата, мислам дека поголема транспарентност има кога се бира член на Кукен Совет, отколку јавен обвинител за гонење организиран криминал и корупција. Последниот избор, кој што помина во една гротескна атмосфера, топтан се бираа сите. Мислам, тие се изјаснуваа еден по еден, меѓутоа немаше никаква индивидуализирана дискусија за тоа зошто овој кандидат со име и со презиме аплицира, зошто е добар, какви предмети работел, да чуе јавноста да види кој тоа ќе гони организиран криминал и корупција. Се тоа беше една бурлеска во која што ние бевме сведоци, за 10-15 минути заврши седницата и ги изгласање знае дека седницата не се држи тој ден, дека се одржала предходно, дека тие веќе се договориле кого да изгласаат, само дошле и кренале рак. Сакам да речам, во една таква атмосфера во која што најбитните луѓе во државата, борците со организираниот криминал и корупцијата се бираат, што останало понатаму за другите случаи. Но еве, која би било решението? Сега знам дека ова малце ипотетички прашање, но ти, Васко, со години се занимаваш со оваа проблематика. Од друга страна, може ли да се направи систем каде што ни политиката да влијае, а стварно луѓето што ќе се избират да бидат со дигнитет? Бидејќи ова е големото прашање. Ние имаме ситуација каде што челници на битни судски органи веќе сакаат да се именуваат местата. Еден да оди во Уставен суд, другиот да го земе да го води другото, нели, другата институција. Што тоа значи? Ако мене ме прашувате, јас мислам дека најдобриот модел во оваа држава што се покажа дека е добар е моделот на Државната комисија за спречување на корупцијата. Кога ќе бирате на таков начин со дискусија, со програма јавно и кога ќе ги изложите вашите аргументи, се додека се бира по кошиња, по телефони, знаете како велевме дека на времето се бира со тефтерични телефони, денеска можеби исто има тефтерични телефони, ама не ги слушаме и не ги гледаме. Бидејќи тоа што ние јавно го гледаме, навистина не укажува на тоа дека постапката е транспарентна и дека се бираат најдобрите кандидати. Јас ќе ви речам дека на последната седница на Советот на јавни обвинители, кога се избира обвинители, имаше и други обвинители со изброј на поени. Јас лично не слушнав зошто тие што се избрани, а имаат исти бодови како првите били избрани, наместо овие другите. Едно образложение кое што ќе држи. Образложението беше добри се какви што се, нека се продолжат и понатаму. Да, и едно образложение беше дека треба да ја продолжат, работата што треба да ја продолжат работата што, нели, ја започнале. Дали има пречки во невршењето на работата да продолжи истото невршење на работата? Па да, мислам, стварно е безобразно. И не може ни да почне нешто да се решава од правосудниот систем, треба да почнат реформите од парламентот. Се додека луѓето кои што ги представуваат граѓаните во највисоката власт, законодавната, немаат интерес, ако правдата не е тема, да се свикаат комисии и да се истражат сите долгогодишни обвинувања за пристрасност, за здружување со организираниот криминал и за какви не страшни дела, ако до сега не била мотив да се закаже најмалку една јавна расправа во собранието, тогаш каде ќе се решава проблемот на друго место? Ина Джугуманова, еве исто со години ги следиш овие настани, имаше исто така една иницијатива од ДУИ каде што можеби би требало да има еден посебно испитување или дури суд за процеси кои беа проблематични, но до каде треба политиката да се вклучи и дали е во ред еве кога ги гледаме истите луѓе што сакаат да одат од една институција во друга? Политиката не треба воопшто да биде вклучена во овие процеси. Баш поради тоа што е вклучена, имаме такви кадри како што имаме. Значи, и од радовите на судиите, и од радовите на обвинителите со години наназад се бираат луѓе кои што се политички поврзани, непотизам, судирни интереси. Мислам, да, точно, тоа сосема држи вода дека Советот на јавни обвинители седе дека бира обвинители без никакво образложение. Како можеме ние да знаеме дали некое лице компетентно или не е компетентно? Значи, буквално не се дава никаков извештај на јавноста зашто е тоа лице избрано. Освен што е така избрано, потоа тој судија или јавен обвинител продолжува да работи без никакви реперкусии по неговата работа. Советот на јавни обвинители, дури не знам која година беше, може вие повеќе ќе знаете, каде што објави дека во годината
не бил разрешен ниту еден јавен обвинител во државата. Точно дека ние имаме дефицит на кадар на јавни обвинители, дека тие се пренатрупани со работа, но ние само од нашата секојдневна работа со странки можеме месечно да кажеме дека имаме по минимум 2-3 предмети каде што сме виделе пропусти во работата на јавното обвинителство, не само за дисциплинско санкционирање, туку за целосно разрешување. Така да, што се додека санкциите и за нив не дури не позае, да. Кога сме разрешувањата и дисциплинските постапки, ако во една фирма има дисциплинска постапка отворена, во нормални услови тоа трае месец, два, не знам, три. Кај нас, обвинителите што има дисциплинска постапка за непостапување на 27 април, 5 години трае дисциплинската постапка, па ќе се пензионираат луѓето. Мислам, сакам да ви речам, што ќе ви е понатаму дисциплинска постапка, ако секако се огрешиле. Сакам да речам дека и ажурноста, брзината и така натаму, и кворумот, на кој што нели тие се вадат немало кворум, па едниот бил во комисија и така натаму, мислам дека е суштински проблем. Одговорноста, и кога вие знаете дека имате, знаете што се случува? Кога ќе дознаете дека имате дисциплинска постапка во судски совет или во совет на јавни обвинители, вие самите се повлекувате за да не ве разрешат. И тоа се случува многу често. Така што кругот е магевса на проблемите и натаму остануваат. Но дали еве притисокот треба да го направат граѓаните? Ја почнавме ова дискусија, но Сашка, еве со тебе, бидејќи ако имаме ситуации каде нели во делот каде што Васко го опиша и граѓаните не ја сфаќаат битноста на овие проблематики, а уствари они највеќе ги осеќаат проблемите на ваквиот начин на работа на овие институции, тогаш се ќе остане како во ова студио, ние ќе зборуваме, ќе кажеме што е проблематично, ние сме имале и претходни емисии, и Васко учествувал и вие сте учествувале, каде што и челници биле на институции и тука, и на крај повторно истата слика. Па добро, едната работа е што многу малку студија са каде што ова може и смее да се зборува. На крајот на денот, граѓаните своите информации за тоа како се однесува власта која бираат и дали работи или во служба на јавниот интерес и на нивните интереси, тие се информираат, освен преку своите искуства, генерално преку медиумите. Со оглед на актуелната понуда, со оглед на актуелните движења на парите во медиумите, не би рекла дека граѓаните имаат канал каде што, од каде што може да се информираат квалитетно, да можат да разберат зошто е важен нивниот ангажман, бидејќи апсолутно побарувачката за независно судство мора да дојде од оние на кои им е најпотребно. Едноставно притисокот мора да го направат граѓаните. Ние веќе имаме колку влади, еве у 30 години, шанса била дадена на многу влади и на многу коалиции да го адресираат тој проблем, и колегите велат дека секои 5 години истата стратегија се носи и се исти стратешките цели, бидејќи не само што нема исчекор, има влошување. Едноставно мора да има сеопшт бунт против судската власт, против сите, генерално концептот на владење на право, побарувачката за него, мора да дојде од страна на граѓаните. А вакви пресуди, како ова, како кон Здравко и кон Владимир, не гледам како ќе ги мотивираат граѓаните да се побунат. Но тоа е сега најважното прашање. Како да ги натераме граѓаните да го побараат оно што им припаѓа? Една идеја која секогаш доаѓала е тоа дека може би еве треба да има интервенција од надвор. Еден начин беше тоа што се случи во Бугарија. Ние не сме дел од Европска Унија, но еве ќе го дискутираме после кратката пауза. Нишко Путје, да отриктееме песен тијата да програмат. Јаме рексуја на програм ку дискутојм свиден сериоза е на Македонија вериот че като бајме реформа на системит та дрејци спас диса растеве та фундит пор чештјет кандидатур еда ме расте та тиера та цилата да упрменден кту на програм. И ева една идеја, Сашка, и те прашувам тебе прво, бидејќи знам дека и со организацијата што си вклучена и со работата што ја правиш, ја знаеш проблематиката, а тоа е јавното европско обвинителство. Случајот со Бугарија нели имаше специфичен одек и тука поради и други околности, но сепак прашањето е дали треба да има таква некаква институција
која може би ќе ги среди ови околности, а најбитно граѓаните ќе имаат после повторно доверба во правниот систем. Е, сега, ние не сме дел од Европската унија, веќе го опишаме како тоа функционира, но дали е тоа решението? Значи, дури во Европската унија по долги години обиди да ги адресира делата против европскиот буџет и беше тешка мисија и токму поради тоа и се формираше во 2020 година Европското јавно обвинителство. Тоа е нова институција која води романката Лаура Ковеси, која што има веќе поприлично добар бекграунд и во Романија се мислеше некогаш дека не може да се гонат тие луѓе, па еве видовме дека може. Поентата е дека во 2018-та ЕУ губи 140 милиарди само во ДДВ поради криминал врз буџетот на ЕУ. Проценката е дека во 2020-та ќе биде 164, таа проценка се оствари. И тогаш веќе и најголемите противници на овој концепт на Европско јавно обвинителство прифатија да се создаде оваа институција чија мисија е преку гранично да може да ги гони кривичните дела од перење пари и организиран криминал кои се поврзани со изневера на овие фондови. Поентата ми е дека може да се најде модел. Да појасниме, нова институција која како задача има да ги гони, нели, ако има проблеми со европските пари, но исто така ДДВ-то, тоа што спомна, корупцијата, прекуграничните проекти, после тоа перење пари, секако и организиран криминал, нели, и корупција и се што е поврзано. Сепак е нова институција. Исто и во Европската унија е нешто ново. Некои држави уште тоа не ја прифаќаат како нова институција, како Ирска, Унгарија и Полска. Како и да е, дали таков модел тука би бил решение? Сега ние не може да се вклучиме бидејќи не сме дел од Европската унија, но дали е ова спасот? Некаков модел на друга институција, па дури и странска меѓународна помош, сигурно е многу добредојден модел. Каква е легалната рамка? Што е веќе нешто друго? Значи, прво концептот да го дискутираме, дали го прифаќаме? Концептот би бил дека доколку прифатиме дека не може во Македонија стратешки државен приоритет постојано да е, во клучните приоритети борба со корупција и реставрирање на принципите на владење на право, а тие само уште подлабоко да загазуваат надолу. Ако е таква ситуацијата, тогаш една добра јавна расправа во парламентот, поддржана со широк консензус, ако воопшто некој и мисли добро на државата овде, ако се согласат на такви нешта, која ќе може да понуди и опции за анализа на правната рамка, која што може би дозволила, ако не дозволи, ќе направиме да дозволи, странска интервенција или помош за реформи во правосудниот систем. Според мене лично не гледам друга опција. И на немаше баш доволно или не ја прифаќа целосна идеја, нели? Видете, а не дека воопшто не прифаќам, значи ако е некој модел кој што ќе биде прилагодлив на нас, не можеме се да копираме од страна, значи мора тоа да е прилагодливо и ако тоа е спасот да се согласувам. Но сепак тоа ќе биде повеќе насочено кон високо профилиран криминал. Значи што правиме пак со како што Васко кажа со некои обични граѓани што се тужат со комшијата или фирми што се тужат. Значи иако би имале моделот ќе се копира после тоа, нели? Да не бидам погрешно разбрана, значи Европското јавно обвинителство има сосема друга мисија, да гони преку граничен криминал, односно дела транснационално против буџетот на ЕУ. До сега тоа може да го прават само националните парламенти. Но што е Европскиот парламент, откако се сочуваат повеќе од 25 години со сериозни проневери на буџетските пари на ЕУ, и постојани кавги како тоа треба да се направи, како не треба да се направи, националните обвинителства немаат капацитети да ги гонат или нема некој желба. И на крај, бидејќи парите растеа, растеа и растеа, тогаш луѓето си рекоа, добро, сега што ќе правиме? Ај ќе правиме едно друго тело. Моментот ми е дека треба логиката на размислување, на решавање на овој проблем да аплицираме. И да, и не мора да значи дека таква некоја тело ќе треба да се бави само со високо профилен криминал, но апсолутно треба да се почне од таму и треба да се посвети малку поинаков пристап во однос на едукацијата, особено прашањата за интегритет
и мерит кај идните суди и јавни обвинители. Жалам што оваа академија тоа не го произведува. Но, и затоа не гледам како ќе се реформира било што. Апсолутно се согласувам, само сакав да кажам правец на тоа дека тој модел не би требало да биде прекопиран како европското јавно обвинителство. Различна е целта на тој модел, различна е целта, нешто што треба да биде прилагодливо кај нас, но тоа сакав да го додадам што го спомене и Сашка дека ние не треба да заборавиме на Академијата за суди и јавни обвинители, на Советот за јавни обвинители, судскиот совет. Значи, да, странска помош доколку би не била од корист, зашто да не ја прифатиме, но не треба да ги оставиме сите овие институции на страна, а добро не се вршат работата, ајде тогаш да бараме помош. Може би идејата во овој случај сепак е многу ипотетичка. Немаме капацитет, немаме луѓе доволно кои тоа може да го спроведат со интегритет и жалам се, едноставно ќе мора да увеземе. Да. Знам дека никој не сака да му кажуваат по дома како му е, ама ако ти гори куќата, веројатно ќе ги повикаш соседите на помош или некого. Епа, ова е концептот. Понекогаш слушаме ставови дека тоа би значело некој од страна да дојде да ни ги решава работите и од друга страна па дали моделот ќе се копира после и во да кажам условно кажано поситните спорови, бидејќи недовербата кон судството е голема денеска. И дали овој модел може да најде биде некакво решение? Треба да се почне од високопрофилираните предмети сигурно, бидејќи тие се тие предмети за кои што јавноста знае, тие се тие предмети преку кои што јавноста ги црпи информациите за судството и правосудството. Но апсолутно на еден обичен граѓанин некогаш воопшто не може да речам условно гајле што се случува со високопрофилираните предмети кога својот предмет не може да си го реши, кога он самиот талка по 10 години за институциите. Така што тоа е. Ние зборуваме за моделот вас кој и претходно и тоа го дискутиравме, но ако ваква институција или вакво нешто ќе се случи во еден суд, ние сепак имаме ситуација каде друг суд не го зема овој модел на или истата одлука, нели како што почнаме во почеток на емисијата, да нели за да ја спроведе за можеби сличен случај. Тогаш што правиме? Да, во основа немаме воедначена судска пракса кај нас. За еден ист настан имаме различни пресуди, тоа сме го говореле повеќе пати. Само да ве подсетам дека таков сличен модел беше специјалното јавно обвинителство. Јас до денеска мене ми остана енигма, ако еден обвинител согрешил од тоа обвинителство, има правосилна судска пресуда и издржува казна затвор, зошто капацитетите на тоа обвинителство, бидејќи ти има истражители и тим и така натаму, не се стави во функција за да работи во насока на откривање на криминалот. Таа институција комплетно се погреба и ние фактички гледаме една комплетна деклинација после тој временски период. Сакам да речам дека сме го пробале и тој модел, може би не како европскиот, ама е сличен, бидејќи таму беа навистина инвестирани огромни обуки, беа праќани по семинари и така натаму. Тие искуства, капацитети и ресурси, за жал, не се искористија, таа институција комплетно се погреба и мислам дека не е песимистички ако се каже дека тука треба да ставиме точка. Јас просто не очекувам дека во наредните години што било може да ја придвижи работата напред во насока на поголема доверба на граѓаните во правосудството и правосудниот систем. Но ако сите граѓани веруваат уште во интеграција на Европската Унија и тој модел да се копира тука, тогаш може да се случи да самите политичари да направат се да не одиме во тој правец, бидејќи еве ќе има други институции кои ќе ги решаат овие работи, а овие тие тоа нема да го сакаат. Да, да речам дека има и таков тип на изигрување на состојбите и на законот, меѓутоа верувајте, сум убеден дека се што ни треба се само луѓе со интегритет. И тој што ќе дојде од надвор веројатно ќе има некаков ограничен бимал, некаков ограничен временски период на делување 2, 3, 5 или 10 години. Значи, важно е да ги тргнеме канџите од влијанија секаде и да им овозможиме на професионалците да дојдат на вистинските позиции и да ги носат вистинските одлуки. Сашка, на крај со твојата емисија и со твоите работи еве често провоцираш доста, но судските органи не делуваат. Мислиш ли дека новинарството и јавноста може да го направи тој притисок? Еве, имало неколку случаи каде сепак обвинителството не презема чекори. Се извинувам. Може да го направат, но прво на листата на проблеми е решавање на недовербата во политичките партии и носење на нови политички сили кои имаат капацитет да се справат со овие проблеми. И на истото прашање, бидејќи доаѓаш од невладина организација, па еве и медиумите може би помагаат. Може ли да се направи толку притисок за нели
конечно нешто да се направи. Апсолутно, па ние сме сведоци колку работи изминатива година со притисок се направи. Многу законски решенија се донесоа, многу закони се изменија. Некои луѓе се разрешија, некои луѓе дојдоа на позиција, сето тоа е со притисок. Некои предмети се решија, иако се мали чекори, сепак помалку се придвижуваме, но колку системски ќе ги решиме проблемите конкретно во правосудството за кратко време, не сум оптимист. Колку и да има притисок од јавноста, не сум оптимист дека тоа би било за брзо време. Вие, мислам, ги дискутиравме можеби две-три моменти денеска, но вие работите и на многу случаи. Кои се еве најпроблематичните случаи што сега ги работите и што јавноста можеби треба да знае за да се постигне овој притисок? Па ние во принцип за сите случаи кои што сметаме дека се проблематични, за кои што сметаме дека би имало пропуст од страна на институциите или има пропуст, секогаш реагираме, јавноста секогаш запознаена со нашата работа. Еве, што ми дојде последен случај за кој што јавно реагиравме, беше случајот на девојка од Велеско што беше силувана, а обвинителството направи реконструкција на настанот. Реконструкција во кривичното право е дозволено тогаш кога не го повредува моралот, достоинството, физичкото и менталното здравје на жртвата. Жртвата беше буквално оставена сама да седи, односно да седи во просторија со насилникот, со оној кој што го сторил силувањето, да помине на незистото повторно, да биде двојно виктимизирана, за на крај обвинителството да ја отфрли кривичната пријава поради тоа што немало доволно докази. Тоа е еден случај кој што верувам дека и на многу девојки се има случајно, значи многу девојки се соочиле со истото, само што не секогаш е јавноста запознаена. Тогаш кога е јавноста запознаена, можеме да имаме притисок и од медиумите и од граѓаните, така што верувам дека би имало исход. Да, и човек, нели, и луѓето ги речат како е ова можно да се случи, но сепак за крај за моите колеги, знам Васко дека имаше интервју со нели со еден од тие што беа нели затнати во случајот со Шарената револуција, па во овој контекст мислиш ли дека еве јавноста ако тие се разочарани сепак ќе одиде кон нивната страна со последниот случај? Известно е дека тој случај ќе застари пред Врховниот суд како второстепен суд во одлучување, меѓутоа најголемата болка што имаат тие луѓе е тоа што тие нема да докажат дека не се виновни. Значи, процесот ќе заврши тука, со тоа што тие ќе бидат условно речено неправосилно осудени, меѓутоа постапката ќе финишира овде и тие нема ниту пред граѓаните, ниту пред нивните блиски роднини, ниту пред себе да докажат дека не се виновни. Така што сега ако мене ме прашате тука повторно треба да се види комплетниот распоред на настани, кога се одржало првото судење, кога биле двете пресуди, кога била донесена последната пресуда, за да се види со каква динамика се суделе и конечно да се посочат со име и презиме луѓето кои што учествувале во донесување на тие пресуди. Да. Ние немаме можеби тука анализи на колку квалитетни судски процеси има, можеби тоа би било нешто ново да се истраже или да се види, но сепак во една емисија не може се да се офати. Ја многу ви благодарам што бевте дел од оваа емисија. Ја фалем дарит шум, сич дуке чештија медрецин дот важдојте и ет темерен цишме пер чутетарат ме проблемет чекан до нихера ја нук вин, теш пресоим се още вртета ја оттанија че дрејција ванон пор дрејција дошта во нон по нукаш ќе нук вијан. Ме програмин дуќин до такоја ми се ришјаван. Дједе, дедја, тере ми рупавшам.